Владата има визија за младите и тие ќе добијат централно место во носењето одлуки, изјави денес новиот портпарол на владата Марија Митева. Владата предвида мерки и тоа 250 евра ваучери за студентите за електронски уред, но и финансиска подршка до 30.000 евра за бизнис за млади. Во се повеќе дигитално доба, пристапот до електронски уреди, како што се лаптопи, таблети и образовен софтвер, е од клучно значење за ефективно учење. Овие ваучери ќе им овозможат на студентите да ги стекнат алатките што им се потребни за целосно да учествуваат во нивното образование. Почитувани, оваа иницијатива не само што се однесува на намалување на дигиталниот јас, туку и ја поддржува нашата посветеност за потикнување на поправедна образовна средина.